jednoglasno člen 44 od KZ za navedenite krivični dela sudot obvineti od Goran Grujevski го осудува на единствена казна затвор во трајање од 15 години. Обвинетата Гордана Јанкуловска за кривичното дело злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1 во врска со член 24 од КЗ, опишано во точка 3 по точка 1 од диспозитивот на оваа пресуда. Судот, обвинетата Гордана Јанкуловска ја осудува на казна затвор во трајање од 4 години. На обвинетиот Никола Бошковски, согласно член 44 од КЗ за наведените кривични дела, судот обвинетиот Никола Бошковски го осудува на единствена казна затвор во трајање од 15 години. На обвинетиот Сашо Мијалков, согласно член 44 од КЗ за наведените кривични дела, судот обвинетиот Сашо Мијалков го осудува на единствена казна затвор во трајање од 12 години. Согласно член 47 од КЗ во изречената казна затвор на обвинетиот Сашо Мијалков му се засметува и времето поминато во притвор сметано од 20.11.2018 година до 1.12.2018 година и времето поминато во куќен притвор сметано од 23.02.2021 година па натаму.